Со почетокот на новата учебна година се менува и распоредот на користење на вечерните термини во спортската сала на Основното училиште Никола Карев во Кочани. Таа ќе се користи за други спортови, односно за тренинзи на новоформираните клубови од подзаборавените спортови во општината. За ова одговор побаравме од директорот на училиштето, на кое му е дадена на користење и самата спортска сала. Тоа е нормално да секој да реагира, а ние како училиште, заедно со основачот Општина Кочани, оваа година, по нивна препорака, за да го развиеме спортот заборавен, кој е во училишни спортски сали, тоа е ракометот, фудбалот, одбојката, кошарката, затоа што сите тие услови ги исполнува училиштето Никола Карев, се договоривме да овие термини, тоа се 3 сата дневно, значи, после 20 часот ние мораме да ја издаваме салата, али под одредени економски услови. И приоритет ќе биде оваа година на заборавените спортови, веќе еве се оформува ракометот, има најава да се оформи одбојката која беше заборавена во нашата општина, кошарката веќе ја имаме, имаме го фудбалот и се со цел да дадеме приоритет на колективните спортови. За жал, оваа година не би можеле да дадеме можности на овие поединечните спортови. Сепак мислам дека во градот има и други училишни спортски сали со помали димензии и тука можат они правото нивно да си аплицираат, да си конкурираат, за да можат нивните членови да можат да спортуваат. Тука е каратето, тука е и другите спортови поединечни кои се сакат да се рекреираат во нашата општина.